Лесен почеток на нов живот далеку од зависноста. Вака еден од корисниците на терапевската заедница Покров и учесник на Академијата за реинтеграција го објаснува процесот во кој се вклучени во терапевската заедница Покров. Тој веќе 13 месеци е дел од процесот на лекување на зависноста и ресоцијализација и реинтеграција преку стекнување професионални вештини. Па, процесот е за мене едноставен, многу битен. Тука добијах лесен почеток за еден нов живот, далеку од зависноста. Гледате тука оти работиме, стекнувам нови работни навики, работи што не сум ги работил надвор. Тука ги осознајах и може да ми бидат многу од голема корист надвор од тука ќе излезам. Тука сум веќе 13 месеци, задоволен сум од цела програма, со стручните лица тука што работиме, како работиме, имаме психотерапија, се ми помагат многу. И јас се трудам исто така да дадам се од себе, оти ипак се работи за мене. Тука мојот живот јас го менам, сакам да го сменам. Вели дека секојдневието во терапевската заедница и во Академијата е многу едноставно, но исполнето. Поддршката ми значи најмногу, оти тука кога дојдов тука, значи бев прифатен како еден, како да кажам, нормален човек, додека надвор бев како маска, скриен бев. Тука тие работи ги осознајах и некои работи што ми тежеа пред тоа пробах и ме научија како можам да ги отстранам од мене, тие мисли да не ме гонат, да не ме прогонуват, оти тоа ми беше проблем на мене. Наш ден е многу едноставен, цел ден ни е програмиран. Стануваме на сабајле со доручок, имаме молитва, кој сака да оди на молитва и после се организираме тука да со работата што треба, се што има, се договараме, се организираме, дали тука у нивите или оранжериите, си правиме екипи и си га вршиме работата. Дел од поранешните корисници денес се вработени и едукатори во терапевската заедница и во Академијата. Велат дека целиот процес е добро организиран и важен за лекување од зависноста. Па, во глобала тоа што е најбитно за нас го имаме, имаме психијатар, доктор, имаме психолози, тоа е најбитно. И имаме спортски активности, пинг-понг, шах, така да мислам дека тоа е сосема доволно. Како изгледа еден ваш ден тука? Па, еден наш ден, зависи кој период од годината е. Се станува, еве, моментално сега стануваме во 6, имаме утринско кафе, па доручок, па на окупационно-терапевтска работа излегуваме во 8, до кај 10:30, 11, па после се чистат просториите, се средува, па пак пиеме кафе од 12, од 12 до 2 имаме работа со психолозите, па ручек, па попладневен одмор, па после пак имаме околу час и пол до 2 работа нешто на терен и после вечера од 8 и слободни активности. Проектот Академија за реинтеграција на маргинализирани лица се реализира преку Центарот за развој на Југоисточен плански регион во партнерство со Здружението за советување, лекување, реинтеграција и ресоцијализација на лица зависни од психоактивни субстанци Избор од Струмица, поддржано од Швајцарската агенција за развој и соработка и Министерството за локална самоуправа. За набавка на опремата потрошени се над 6 милиони денари.